прав, оцарка ни ваши, никой от вас веке не се плаши. Народ се буди, слобода се радя, пазете руке, влада да ке падя. Почитувани граѓани, во понеделник, 28 јануари, кај ветеринарната станица во 17 часот и 30 минути, ве покануваме да присуствувате на големиот протестен марш на Сојузот за иднината, на кој ќе присуствува и председателот на Сојузот за иднината, господинот Бранко Црвенковски. Почитувани граѓани, во понеделник, 28 јануари, кај ветеринарната станица во 17 часот и 30 минути, ве покануваме да присуствувате на големиот протестен марш на Сојузот за иднината, на кој ќе присуствува и председателот на Сојузот за иднината, господинот Бранко Црвенковски. Почитувани граѓани, во понеделник, 28 јануари, кај ветеринарната станица во 17 часот и 30 минути, ве покануваме да присуствувате на големиот протестен марш на Сојузот за иднината, на кој ќе присуствува и председателот на Сојузот за иднината, господинот Бранко Црвенковски. За сите жени, за слобода, и цвете ни. За сите жени, за слобода, ке мото пее.